Уште на почетокот на новата година, Штип влегува во реализација на неколку големи проекти, кои се дел од програмата за оваа година. Од покрупните проекти кои што се од круцијално значење за нашиот град, морам да потенцирам дека е завршен тендерот, веќе е избран економски оператор кој што веќе следните недели ќе влезе со работа на обиколницата која што ги поврзува населба Железничка, пребег со викенд населбата Плуждино и очекувам негде на крајот од месец јануари да се започне со активности за трасирање на оваа обиколница и за почеток на работата на предвидената сообраќајница. Паралелно без застој се работи на други веќе започнати, а за градот многу важни проекти. Завршување на веќе отпочнатите објекти, проекти, неасфалтирани улици кои што до одреден степен беа реализирани во 2024 година. Овде мислам на улицата 4 јули и на други улици на кои што се работеше на промена на подземната инфраструктура и се припремани за асфалтирање. Паралелно на ова ќе бидат опфатени и други улици за рехабилитација, реконструкција, тротоарски површини. Во која фаза се постапките, кои се предуслов за отпочнување на други градежни активности? Паралелно на ова ќе се започне со изградба на некои нови сообраќајници кои што верувам дека ќе овозможат растеретување на сообраќајниот метеж во централното градско подрачје, изградба на катната гаража која што во овој момент се врши измена во тек на градба, а е лоцирана веднаш до зграда Промаја, реконструкција на спортската сала во основното училиште Тошо Арсов е исто така планирана да започне веднаш во првите месеци од новата 2025 година. Годишниот буџет на општина Штип е најголем досега и изнесува повеќе од 1 милијарда денари, а 70% се предвидени за капитални инвестиции.